Хубави работи, нека не викат само хубави работи. Прво честито и успешна почеток на новата школска 2018-2019 година. Почитувани пријатели, почитувани пратеници во парламентот овде присутни, почитуван председателе Ахмети, председател на ДУИ, почитуван министер за образование господине Адеми, почитуван градоначалник на градот Скопје, почитуван градоначалник на општина Сарај, почитувани министри од владата овде присутни, почитувани членови на Советот кои што сте денеска овде присутни, драги пријатели. Собрани сме на настан за подобра иднина на нашите деца. Важни се овие зафати за обезбедување на услови за подобро здравје и за подобар физички развој на нашите ученици. Во оваа идна спортска сала, која што денеска започнува со изградба, ќе создадеме услови и за развој на спортски таленти. Тоа се само дел од причините за моето огромно задоволство, што заедно го означуваме стартот на работите за изградба на нова спортска сала во општината. Изградбата на овој капитален објект, како дел од Средното училиште Сарај, е од големо значење, бидејќи со тоа ќе се овозможат услови за спортување, физичка активност и здрави навики на учениците што посетуваат настава во ова училиште. Ме радува фактот што учениците и наставниците ќе добијат современа спортска сала, опремена со најмодерни реквизити и справи, каде што младите и децата ќе може да тренираат повеќе спортови. Убеден сум дека еден ден сите заедно ќе се радуваме на успесите што ќе ги постигнуваат децата од ова наше училиште. Владата на Република Македонија е силно определена да ги поддржи проектите што се од интерес на граѓаните и значат подобрување на квалитетот на живот и од тие причини продолжуваме со реализација на изградба на спортски сали. Училиштата ни се од исклучителна важност во намерата да инвестираме со сите расположливи ресурси и капацитети во развојот на спортската инфраструктура и условите за спортувањето како начин и стил на живот во Република Македонија. Спортските навики се доблест што сакаме да ги поттикнеме кај секој млад човек. Дисциплина, тимска работа, почит, лидерство, солидарност, резултати. Заради тоа и заради многу други причини создаваме услови за зголемен број на часови по спорт во основните и во средните училишта. Сакаме да го вратиме спортот во училиштата, да создадеме услови за надпревар, за да се создаваат навики за компетативност, но уште повеќе и за фер однесување и дружење, а спортот дефинитивно тоа најдобро го прави. Затоа ни е важна изградбата на спортска училишна инфраструктура како основа за реализација на сите овие цели. Нашите деца заслужуваат да ги добијат сите потребни услови за достоинствено следење на училишната настава, но и за практикување на здрави спортски навики. Почитувани пријатели, драги жители на општина Сарај, посакувам успешна изградба на новата сала во училиштето Сарај. На изведувачите им посакувам со лесно и брзо да ја градат салата и наискрено очекувам овој капитален објект да ви донесе многу среќа и радосни моменти за учениците, но и за жителите на општина Сарај. Нека е со среќа. Благодарам. Nderuar kryetari i qeverisë së Republikës së Maqedonisë, zoti Zoran Zaev, i dashur dhe i respektuar kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Ali Ahmeti, të nderuar kryetar të komunave, zoti Petre Shilegov, zoti Blerim Bexheti, të nderuar kolegë ministra, deputet të Kuvendit Maqedonisë, deputet i zonës zoti Grubi, drejtori i shkollës së mesme të Sarajit, zoti Bedri Gjureci, të nderuar punonjës të kësaj shkolle, të dashur nxënës e prindër të respektuar. Me vetë faktin që sot në fillim të vitit shkollor 2018-2019 ne hedhim gurthemelin për ngritjen e sallës së re sportive në shkollën e mesme të Sarajit, konfirmojmë dhe dëshmojmë se cili është dhe cili do të jetë synimi parësor në kuadër të politikave arsimore
që i krijojmë dhe i zbatojmë. E kjo është avancimi i kushteve infrastrukturore për realizim të suksesshëm të procesit edukativ-arsimor, sportit dhe rekreacionit për më të rinjt. Sigurisht që përpos programeve mësimore, teksteve shkollore cilësore, nevojitet edhe infrastruktura. Respektivisht, nevojiten kushtet në të cilat fëmijët i realizojnë orët e të gjitha lëndëve, duke përfshirë edhe orët e lëndës së sportit dhe aktiviteteve sportive, dhe se të njëjtat janë bazë shëndosh për arritjen e sukseseve dhe rezultateve të mira. Prandaj, jemi të vendosur të investojmë në ndërtimin e godinave të reja shkollore, në salla sporti, por edhe në rikonstruimin dhe rinovimin e objekteve ekzistuese aty ku ka nevojë dhe mundësi që të intervenohet. Duke u nisur nga ky fakt, me vendoshmëri filluam ndërtimin e kësaj salle sporti, që në fakt edhe i mungon kësaj godine të reje shkollore që është lëshuar në përdorim në vitin 2016 dhe që është ndërtuar me mjete nga buxheti shtetëror. Me këtë rast, më lejoni t'ju përgëzoj për këtë investim, t'ju dëshiroj punë të mbarë dhe përmbyllje të suksesshme të punëve të ndërtimit të kësaj salle sporti, që do të zgjasin në një afat prej 9 muajve, që sa më parë i njëjti të vihet në përdorim dhe të shërbejnë nxënësve, por edhe klubeve të sportit të popullatës lokale që janë pjesë e komunës që merren me sport dhe rekreacion. Më duhet të theksoj se kjo sallë sporti do t'i përmbush të gjitha standardet bashkëkohore për cilësi, si në aspekt të materialit ndërtimor, po ashtu edhe në nga aspekti i sporteve që mund të realizohen, si futboll i vogël, handball, basketball, volejbol, gjimnastik, për të cilët do të vendosen pajisje adekuate dhe rekuizita sportive. Kjo sallë do të ketë sipërfaqe prej 1300 metra katror, me dhoma veshjeje, hapësira për rekuizita, hapësira, zyra për mësimdhënësit dhe tribuna me kapacitet prej 500 karrigeve. Vlera e përgjithshme e këtij investimi, që arrin shumën prej 40 milion denarëve dhe që realizohet tërësisht nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, është me mjete buxhetore dhe me mjete nga Banka për Zhvillim pranë Këshillit të Evropës, në kuadër të projektit për ndërtimin e 145 sallave të sportit në përshkolla. Qyteti i Shkupit dhe komuna e Sarajit do të kenë detyrim për rregullimin hortikulturor të ambientit të ndërtesës dhe sigurisht menaxhimin dhe mirëmbajtjen e të njëjtës, në mënyrë që të jenë në gjendje të mirë dhe sa më shumë gjenerata të shfrytëzojnë përfitimet që ofron kjo sallë sporti. Më lejoni të theksoj se përveç kësaj salle të sportit në Saraj, në Vashë janë përgatitjet për fillimin e ndërtimit edhe të 3 sallave të tjera të sportit dedikuar për shkollat e mesme. Edhe atë sallë sporti do të kemi në Ohër, në Struk dhe në qytetin e Kumanovës. Të nderuar të pranishëm, më lejoni që t'ju përgëzoj për këtë investim kapital që u dedikohet të rinjve dhe sportistëve. Ky investim nuk do t'jetë i fundit në këtë komunë. Do të vazhdojmë që Saraji të mbetet pjesë e agjendës qeveritare investuese. Ju faleminderit. Po čituan председател на владата на Република Македонија, господин Зоран Заев, почитуван председател на Демократската унија за интеграција, господин Али Ахмети, почитуван градоначалник на град Скопје, господин Петре Шилегов, градоначалник на општина Сарај, Блерин Беджети, почитуван директоре на средното училиште, почитувани вработени, наставници, ученици, ценети родители, дами и господа. На самиот почеток на новата учебна 2018-2019 година, со денешното поставување на камен темелник за изградба на нова современа училишна спортска сала во рамките на средното училиште во Сарај, покажуваме и докажуваме која е, но и ќе продолжи да биде нашата приоритетна заложба во рамки на образовните политики кои ги креираме и спроведуваме. Секако дека покрај квалитетните наставни програми и учебници и самата инфраструктура, односно условите во кои децата ги реализираат часовите по сите предмети, вклучувајќи ги и часовите по предметот спорт и спортски активности, се основа за постигнување
добри резултати и успеси. Затоа сме одлучни да вложуваме во изградба на нови училишта, нови спортски сали, но и во реконструкција и санација на постојните, онаму каде има потреба и можност да се интервенира. Затоа и одлучивме да ја започнеме изградбата и на ова спортска сала, која всушност му недостасува на овој релативно нов училишен објект. Салата ќе ги исполни сите најсовремени стандарди за квалитет, како од аспект на материјалите кои се применуваат, така и од аспект на спортовите кои во неа ќе можат да се реализират, како мал фудбал, ракомет, кошарка, одбојка, гимнастика, за што ќе биде поставена соодветна опрема и спортски реквизити. Ќе има површина 1300 квадратни метра, со вградени соблекувални, простории за реквизити, простории за наставници и трибински простор со 500 седишта. На крај, дозволете да ви честитам за ова капитална инвестиција, наменета за најмладите и за спортистите, која инвестиција не е и нема да биде последна во ова општина. Напротив, Сарај продолжува да биде дел од владината инвестицијска агенда. Ви благодарам.